сега сме моментално во Кемет и Его Компани. Можам со задоволство да кажам дека кога имавме претходна презентација, односно промовирање на нашата синдикална минатата година, за веќе за 365 дена, што не е така долг период, можам да се пофалам и ние како Гранков синдикат, јас како претседател и Зоран Мишевски како претседател на синдикалната организација, го зголемивме нашето членство од 73 членови, моментално имаме 140, значи за една година го дуплиравме членството, што е плод на нашата, можам да кажам, добра синдикална борба, што на крај се докажа на терен, со зголемување на членството и воедно да го поздравам и потпишувањето на колективниот договор, што верувам дека ќе се сложите сите со мене дека не е така мал успех, бидејќи за нова формирана синдикална организација за рок од 2 години да се формира синдикална организација, да се роди нова синдикална организација, да се направи ново синдикално членство, да се направи синдикален одбор, да се направи и добар претседател како што е Зоран Мишевски, и верувам дека тоа е голем успех и се надевам дека во иднина исто така ќе ги зголемуваме нашите права, работничките права, и нема тука да застанеме и секој ден ќе се бориме за нови членови да ојакнеме како синдикат, бидејќи знаеме дека синдикализмот е движење што неговата сила ја покажува и моќност доколку сме побројни. Значи, помоќен синдикат, поголем синдикат и можеме да ги оствариме нашите права секојдневно што ги бараме. Сега моментално каде што сме, отвараат и нов погон, каде што ќе вработат уште 300 вработени, односно 300 работници, а тоа ние се надеваме дека како синдикат ќе искористиме таа шанса и сите тие 300 ново вработени, бидејќи имаме веќе формирана нова синдикална организација во оваа компанија, и се надеваме дека тие вработени што ќе дојдат многу полесно ќе пристапат до нашата организација кога ќе сватат каде се, што се и што добиваат со самото синдикално организирање, односно со нивното членување во нашиот синдикат, се со цел да им се зголемат правата од оние права што им се загарантирани од Законот за работни односи. И покрај минатата година што бевме погодени и ние како земја, а и остатокот на светот од пандемијата, ковид кризата, ние успеавме да го задржиме нашето членство и не само што успеавме, него да го изголемиме членството, и покрај тоа не изгубивме ни едно работно место во оваа компанија. Можам да кажам една голема поддршка и благодарност до менаџментот што успеа со нивните вештини, а воедно и со наш допринос да останеме сите на нашите работни места, како што кажав, и да го дуплираме членството, а воедно и во таа тешка година да потпишеме колективен договор каде што ги унапредивме правата на нашите членови. Затоа од тука би посакал да упатам еден апел до цела Македонија, до цела држава, онаму каде што не се синдикално организирани работниците, а моментално се наоѓаме во оваа економска зона Бунарџик во близина на Скопје, каде што има не така мал број на компании, да пристапат до нашите синдикални канцеларии, до ССМ, до СИЕР, да се зачленат, за да можеме сите заедно во наредниот период да дејствуваме за унапредување на правата на нашите работници. Исто така би додал на крај да изразам голема благодарност до шведската невладина организација Олаф Палме, која и покрај во овие тешки економски кризи и пандемии и во поново време и воени кризи, несебично не поддржува во сите наши проекти за зачленување на нови синдикати, за зголемување на членството, се со цел за да можеме ние како синдикат и СИЕР, и ССМ, и Гранковиот синдикат и синдикалните организации да пораснеме, да израснеме во поголеми синдикални организации, а пак, како што кажав, све со цел за да можеме да ги унапредиме работничките права. Синдикалната организација при Кемет ЯГО е членка во СИЕР нешто повеќе од 2 до 3 години сега моментално. Во овој период сме вклучени во сите активности кои ги организира СИЕР. Присуствуваме на разни образовни, едукативни семинари во организација на СИЕР, поврзани сме со синдикалната работа и движењето кое што го организира СИЕР како организација. Оваа година нашата компанија потпиша колективен договор, на ниво на работодавецот. На наше големо задоволство, по неколку месечно, нели, работење, залагање, дојде до остварување на нашите работнички права. Благодарение на колективниот договор покачена е платата на работниците во Кемет. Се надеваме дека овој тренд ќе продолжи во иднина. Ќе имаме заедничка соработка со раководството на Кемет Електроникс и мислам дека и во иднина таквата соработка би требало да продолжи. Кемет како дел од синдикалната организација, нели, во СИЕР, учествува оваа година и претходната година имаат учествувано на спортските игри кои што ги организира СИЕР. Интересот да се биде дел од СИЕР е повеќе од очигледен, значи, бидејќи нашето членство постепено се зголемува, што е добар показател дека се движиме во права насока. Затоа ги повикувам сите вработени во зонава да се организираат во синдикати, бидејќи се добива повеќе од тоа што ни следува според законот. Во мај годинава СИЕР организираше конференција за жени. На конференцијата присуствуваа жени од регионот Бугарија, претставници од Олоф Палме од Шведска, претставнички од синдикалните организации на СИЕР, меѓу кои и ние. Конференцијата ни овозможи преку споделување на различни искуства да ги прошириме нашите хоризонти на размислување и насоки на делување. Тоа доведе до еден иден настан на кој сме поканети, односно станува збор за формирање на секција на жени на СИЕР. Се надеваме дека со ова и ние жените во индустријата ќе можеме да покажеме колку и ние допринесуваме во остварувањето на позитивните резултати од работењето на компаниите. Сепак, Кемет е компанија во која има голем процент на вработена женска популација.